Во пресрет на новогодишните празници, директорот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов од Кочани одржа средба на која присуствуваа претставници на компаниите спонзори на ревијалниот натпревар кој традиционално се одржува во ова средно училиште пред Нова година. Во оваа прилика сакам да им се заблагодарам на сите спонзори, а посебно на овие кои што дојдоа денес и не удостоија со присуството, и на сите други кои што заради обврски не беа присутни. Сакам да искористам оваа прилика да се заблагодарам на сите вработени, на сите ученици, на сите професори за поддршката во организација на овој ревијален натпревар. Мене ми е посебно чест што одамна не сум добил пехар и затоа го држам, нема да ми замерите. Благодарност до медиумите кои што секогаш се наоѓаат време да ги покријат нашите интересни настани. Ова е посебен настан за нас, затоа што помина во традиционален, оваа година по петти пат се одржа. Ваквата акција ја помогнаа и поздравија и компаниите спонзори на овој ревијален натпревар. Па за поздрав се вакви активности, посебно би требало почесто да се случуваат, тоа значи една добра комуникација, значи со помладата генерација, подобра сплотеност и едноставно подобро за овој град. Значи, се одвиваат некои работи кои се вон еден центар, кај што е само ноќниот живот се одвива, значи повеќе и спорт, да се обрне внимание и на спорт и на култура. Учениците кои беа учесници во овој натпревар добија пехари. Па, без разлика кои сме учествувале, сите се победници од овој настан и се погриживме сите да добијат пехари кои беа спонзорирани од еден од нашите спонзори. Инаку, натпреварот е реализиран по иницијатива на младинската организација на Средното општинско училиште.